луѓе, други 5000 души ги држиш у фиока, човече. 5000 души. Иди го член 3, не смееш да држиш тоа. Ела камерите него дека во фиока немам преде ништо, нема. Фиока си буквално, па тоа од буквар се учел, само буквар си читал, ништо да држиш. Што не ставиш ти на дневен ред, имаш право да ставиш. Ја. Поднеси точка, ќе ставим. Ако има. Не сме ги барали до сега никад. Никогаш. Ништо не. Ти прво зашто да ги барам, зашто ти не ги ставиш, ајде? Значи ништо не сме, ни советници сме. Се што мислам, ставам. Види што рече денеска на телевизија, знаеш што рече? Сме ги проверили веќина советници. Знаеш што? Да. Па да, проверени. Колку се проверени, колку посто? Не знам. Не, не знаеш, па не се веќина. Една огром. Тоа е огромно. 80% советниците сите се проверени. Ајде. Утре дојдете да дадеме бројка точно. Извади точна бројка. Ајде. Жива е, бе, не, че жива, бе, па нема да лажеш јавно, што да манипулираш со јавност, бе. Ој живе малце, ослободи душата. Жива, бе, ти. Пушти го, дошли таму дека си го добија тоа што си заслужија. Па и ја викам исто, а не да правиш ти од некого. А што тебе те боли дека направиле некој, од некој направиле кој дошел? Кој го направиле тоа? А тој пак твојот, а? Па ти сам, а тој што си вака. Ама сам си кажаш на телевизија, јас не можам сам, бе, човече, една рака имам, еден глас, не можам да прогласам јас кој дошол. Па тој глас одлучи, човече. Како е тој глас одлучи? Па да беше тоа глас другачи, нема да биде. Не одлучи, него е твојот не одлучи, оди мојот. Мој еден глас е. Ти сам викаш нема документи, нема пари, нема ништо, гласам за. Види што сакаш да кажеш, дека сум право си, а? Не е така, има телевизија исто. Уживај таму. Е, па тоа ти одговорот, уживај. Јас тоа е тоа што јас ја уживам, ама не можам со вакви превари. Еден глас имам, го давам, кај ќе смисли. Во вакви превари не можам да уживам ја. Е, тоа ти, а ти уживаш во тоа што го правиш. Ти дам фортомче со обеци што го направи. Е, фортомче. Обеси се таму. Облечи ги опинците. Толку ти се се стегат кондурите, не можеш ти кондури да седиш.